Слики сработени од деца со аутизам, заедно со помошта на нивните наставнички, денес беа изложени во Центарот за култура во Тетово. Организатор на изложбата е Здружението Пурпура. Сликите и фотографиите што ги гледате е работата на нашата деца, на нашата центар Пурпура, нормално на помагата на учителките. Со помош на учителките. Со помош на учителките. Ахмед Ќазими од секторот за јавни дејности истакна дека општина Тетово неколку години по ред интензивно работи на помагање на децата со посебни потреби. Сме ангажирале во заедничка соработка со UNDP во еден заеднички проект во сите училишта, психолози, педагози, дефектолози, кои што посебно работат со децата со посебни потреби. И тоа е една потреба и нужност што треба да се работи посебно со нив. Од друга страна, и со новите промени во Законот за основно образование, се работи за инклузија на децата со посебни потреби во процесот, во редовниот едукативен процес, кој што ќе биде предизвик за сите нас. И некако општина Тетово веќе неколку години по ред сме подготвуваме за овој процес. Организацијата Пурпура секоја година ги презентира активностите на децата со аутизам преку изложба на слики.